Во рамките на проектот договори за работа како подршка за процесот за унапредување на активностите и услугите на Агенцијата за вработување на Република Македонија, финансиран од ИПА програмата на Европската Унија, денеска во Виница престојува министерот за труд и социјална политика Диме Спасов, директорот на Агенцијата за вработување Владко Поповски и представникот на делегацијата на Европската Унија во Македонија Мауро Ди Вероли. Тие направија обиколка на Центарот за вработување, кој се реновира, и на Центарот за дневен престој на деца во овој град. Да го промовираме почетокот на третата фаза од целосната реконструкција и реновирање на центрите за вработување и центрите за социјална работа. Имено станува за проект кој што е финансиран од ИПА програмата на Европската Унија, со кој што ќе софатат вкупно 40 објекти, односно 30 објекти на центрите за социјална работа, 18 центри за социјална работа и 12 дневни центри и исто така 12 центри за вработување. Ова представува значајна инвестиција од околу 2 милиони евра за целосно реновирање на овие 40 објекти. Очекуваме реновирањето и реконструкцијата да заврши во наредните 8 месеци и со практично со реализација на оваа фаза ние ќе заокружиме целосно, ќе го заокружиме реновирањето на центрите за социјална работа широм општините во Република Македонија, доека пак исто така ќе бидат реновирани и реконструирани 12 центри за вработување. Особено е значајно што ќе се подобрат условите за работа и условите за прием на странките. Во Источна Македонија ќе биде Делчевскиот центар овде во Виница, во Кочани. Практично јас, како што кажав, ова е третата и последна фаза од реновирањето на центрите за социјална работа. Овие центри се постари од 40 години и истите требаше што поскоро да бидат реновирани за да пружат услуги по европски стандарди. Планираме до 2016 година центрите целосно да бидат завршени и предадени во употреба.